Ке размислам уште малку како да ја наречам темата. Сигурно нема да иставам англиски наслов, иако ќе појдам од тоа. Знаете ли што значи зборот abomination? Abomination на англиски, меѓутоа се спомнува, замислите во King James Библијата се спомнува дури 176 пати. Че како позајмено ја немав време сега да седнам да земам, да бројам во македонскиот превод колку се спомнува, меѓутоа очигледно нешто што е Господ и текако си има работа со тоа и го спомнува. Abomination значи, што рече Зорце? Добро, да, мерзост или малку по-стран збор сепак, мерзост, гнасење, ужас, гадење, одвратност. И кога кажав 176 пати, има тука и така, меѓутоа ќе се задржиме на оние моменти каде Господ се гади од нешто. Ајте уште на почетокот, таму ако читате, египтјаните се гадале од евреите, пошто овие се овчари, пастири. Па и евреите од египтјаните, па во Новиот Завет гледам исто евреите, сите се други кучиња, сите се нечисти, нели, тој проблем кој што е опфативме голем дел и во поуката. Не за тоа, ќе зборуваме за тоа што Господ се гади, иако ние сме тие кои што сме Христови следбеници, кои што треба да наликуваме на Христа, на Бога, да видиме дали ние се гадиме од тие нешта или пак можеби под влијание на јавното мислење и општеството и така натаму, можеби сме смениле мислење, можеби сега тоа што ни било некојаш гадно, па не е гадно и дали можеби сме дозволиле да не менува околината или пак треба да бидеме онака стрейт во секоја смисла на збор. Како што не учи Библијата. Затоа што, знаете, ако се наклоните на јавни мислења и, знаете, не случајно е што во последно време се повеќе и повеќе на телевизија има разноразни дебати, па разноразни експерти, па кажуваат своји мислења, па така натаму. Тоа ништо не е случайно. Отворите за почеток во Лука 16:15, иако овој стих е во еден поинаков контекст, меѓутоа како принцип може да се употреби многу пошироко. Значи, Лука 16:15, кај што Исус зборува за фарисеите. Знаете какви се силни зборови употребил Исус за фарисеите. И овде вели, значи 16:15, и може и 15 стих, им рече, вие се представувате за праведни пред луѓето, но Бог ги знае вашите срца. Зашто она што... Да, тој е 15 стих, се извинам, требаше малку порано. Добро, во контекстот зборува за не можете да му служите нели на Бога и на мамона, за сребролюбието, и сега вели, вие се представувате за праведни пред луѓето, но Бог ги знае вашите срца. Зашто она што меѓу луѓето се смета за високо, за ценето, пред Бога е гнасно. На Господа, од старт веќе гледаме дека му било гнасна самоправедност на фарисеите. И тоа во Новиот Завет и како го имаме. И затоа Исус се однесува така што се однесува кон фарисеите. Такви зборови како гробови окречени и така натаму, змии јаспидини и така натаму. Но во поширока смисла, и текако, треба да внимаваме, посебно во времето во кое што живееме, општеството кое што така нагло ни се менува, барем тука кај нас, да не подпаднеме под мислењата на така наречени експерти или не знам што, затоа што овој стих вели, значи пошироката негова примена е, она што меѓу луѓето се смета за високо, за ценето пред Бога е гнасно. И текако има работи од кои што Господ се гади, а денеска толку многу им се обрнува внимание и се ценети, да кажем. И се промовирани и така натаму. Може веќе насетувате, меѓутоа нема да застане збор само за тоа. Тоа е еден само дел. Да почнеме. Левит 11 глава. Пошто е позната Левит 11 глава? Чисти и нечисти животни. Иако во англискиот превод има мала разлика, меѓутоа сепак реди Господ и кажува, нели, меѓу 4 ножните животни, кои се чисти, кои се нечисти и така натаму. И сега
и вика нечисто, нечисто во овој наш превод, барем во Константинов, и се тамо од 10 стих, кога почнува да ги реди оние морскиот свет, го спомнува, водениот свет, воопшто. А што нема перки, вика, и лушпи во морињата и реките, од се што плива во водата и од се што живее во водата, се нечисти за вас, се нечисти. Но, од 11 стих вели, тие нека се нечисти за вас, не јадете го нивното месо и гнасете се од нивните трупови. И така се што е во водата, а нема перки и лушпи, нека е одвратно за вас. Ова е силен речник, значи кога Господ се гнаси од нешто, наистина, треба да биде далеко од нас и треба да имаме. Јас да ви кажам искрено, кога ќе видам сега таму по некои маркети од тие лигни, мигни и не знам што, јас се гнасам само што ќе ги видам, да ви кажам. Како може тоа да го јадат воопшто, ама ете. Самиот изглед им е гнасен, нели? Господ може би ете така ги направил да изгледаат и надвор што гнасни. Сега скоро имаше некој тамо на Фейсбук, не сакам воопшто, јас спомнам, се фалеше затоа што уловил сом 25 кг во Варна. Меѓутоа и сомот е знаеме од страната на гнасните, на нечистите. Не, сомот нема крачки. Јас така ми дојде, ја дори се насмеав малку себе си, ми, тоа би изгледало како јас да сум ловџе и да се фалам сега со дива свиња, улов на дива свиња. Така ми дојде во мислите. Од птиците, нека ви се одвратни, овие и нека ви бидат, и нека не бидат јадени, одвратни се орелот, стрвник, јастребот, тетрбот, соколот од кој и да е вид, гаврнот од кој да е, се извинам, од кој да е вид, и така натаму. Значи, еве, прва работа. Има денеска луѓе кои што велат небе, по Павле вика тамо, па Господ се очистил, се е чисто, се може да се јаде. Па не може Павле да не е конзистентен со тоа што Господ претходно кажал. И сосема тоа искривува и неговите зборови. Значи, на Господа му се одвратни некои видови на животни, не се зајадени. Одиме понатаму, 2 Законие 27:15. Или 5 Мојсијева. Проклет да биде кој ќе направи леан или делкан лик, гнасна работа пред Господа, дело на ракотворец, па иако го стави на скришно место и сиот народ, нека одговори амин, вика. Проклет да биде кој ги навредува добро, тоа е веќе друга тема, значи идоло поклонство. Господ се гнаси на вакви дела, делкање, правење на ликови, на било што, на животни, на што ли уште не. Идолопоклонството е гнасно во Божи очи. Второ Законие, 17 глава, значи малку наназад, во тој поглед, читаме уште неколку стиха, не жртвуј му на Господа својот Бог ни вол ни овен, што би имал на себе недостаток или некакво зло, зашто тоа е гадно пред Господа твојот Бог. Значи и фалична жртва, значи. Исто така е гнасна пред Господа ако се принесува. Ако во твојата средина, во било кој твој град, што ти го дава Господ твојот Бог, се најде човек или жена да направи тоа што е зло во очите на Господа твојот Бог и да го престапи неговиот завет, поотиде да им служи на други богови и им се поклони ним, на сонцето, на месечината или на што и да е небесно од небесното воинство, а што сум го забранил јас. И ти се јави тебе за тоа, и ти го чу тоа, тогаш испитај внимателно, и ако биде вистина, и навистина биде направена таа грозотија во Израел, тогаш тој човек или таа жена кои направија такво зло, изведи ги пред градската врата, па каменувај ги за да загинат. Одвратно е вакво нешто пред Господа. Осудените на смрт нека бидат погубени на изјава на 20 или на 3 сведоци. На збор на еден сведок не смеат да бидат погубени. Тоа е веќе правило друго. 44 глава Исаја.
19 стих. Еви од 18. Не знаат, вика тие, не разбираат, очите им се заслепени, па не гледаат. И срцето, па не сваќаат. Таквиот не размислува, во него нема ни знаење, ни разумност, па да се рече со половина од ова запалив оган, значи дрвото, испеков леп на жарта, го испржив месото, што го изедов, па зар од остатокот ќе направам гат и дол. Кај ме разумот да размислат, како тоа дрвото, кој што е корисно за да се загрееш, го прави тоа од една страна, од друга страна, од другиот дел, прави гат пред Господ. Делка и прави лик, резан лик. Да, идолопоклонството е гадно пред Господа. Тој се гнаси на такво нешто. Одвратно му е. Нашиот став треба да биде таков. Значи, внимавајте, на почетокот затоа тоа го нагласив. Треба да гледаме, да видиме дали нашите ставови се поклопуваат со Божите. Или можеби имаме некаде отстапено и треба да се поправи, да го молиме Господа да гледаме како што тој гледа. Левит 18 глава, сега доаѓаме до оној дел кој што многу е актуелен во последно време кај нас. И за ова во некои земји се лежи затвор, замислете. И се осудуваат луѓе, кои што, например, вчера го спомнав тоа, Канада. Во Канада човекот што само цитирал стихови, веројатно можеби и овие, бил осуден за говор на омрза. Божјата реч, кај нас се уште тоа не стигна до меѓутоа галопирачки веројатно одиме кон тој правец. И ке дојде кога вакво нешто не е страшно што ќе го кажам пред вас, меѓутоа ако ме снима Сител или Телма, или излезете на топ тема, или не знам што, некои дебати и кажете вакво нешто, тоа ќе предизвика навистина бурни реакции, како што имаше скоро. Сеќавате на реакцијата на еден од друг од политичка партија, така натаму не сакам сега да ги спомнувам. Имаше бурни реакции во јавност. Но, што е тука нејасно, мене не ми е јасно стварно, што е нејасно. 22 стих, 23, Левит 18. Не легнувај со маж како што се легнува со жена. Тоа е гнасно и одвратно. Да не си легнал ниту со некое животно, ќе се онечистиш од него и жената не смее да застане пред животно за да се спари со него. Тоа е гнасно и бесрамно. Овде имаме два дела. Тоа што денеска ни се сервира пред се она првото. Гнасно и одвратно. Тоа е гнасно и одвратно пред Господа. Како треба христијанин тоа да го прифаќа? И каков став треба да има христијанин кон тоа? Кон чинот. Не зборувам јас за луѓето. Луѓето се тие кои што им е потребно спасение. И на тие, и на сите. Сите сме грешници, нели, во некоја смисла. Вака или онака. Левит 20 глава, 13 стих. Ако уште не е јасно за некој. Ако маж легне со маж како со жена, двајцата ќе направат одвратно и гнасно дело. Нека и бидат предадени на смртта. Тоа е крајна гнасотија. Пазите, ваков дури речник за ниедно од овие нема. Крајна гнасотија. Погнасно нема. Маж со маж или жена со жена. Езекијел 22.11. Иако тука може би заслужува и повеќе се задржаме, меѓутоа толку е јасно, а и нема многу време. Има уште доста стихови. Езекијел 22.11. Едниот прави гадост со жената на својот сосед, другиот со срамно дело ја обесчестува својата снаа, а третиот во тебе ја изнасилува сестрата, керката на својот татко и така натаму, нешто што навистина денеска и како се слуша и за кое што читаме. Блудни действија од секаков вид, прелюба, сето тоа е гнасно и одвратно пред Господ. Иако внимавајте како се повеќе се релативизираат работите. Се повеќе и повеќе. Значи, прелюба денеска.
Денеска се фалат, ке седното друштво се фалат со тоа. Го исмеваат таквото нешто, а камо ли па да сметаат, да се гадат од такво нешто. Второ законие 22.15. Не можам да го избегнам овој стих, иако треба да го сватиме во пакет на сето ова. Значи, она што е во агендата на некои Божји мразители и непријатели е тоа да испомешаат се, да претопат се, да нема разлика меѓу пол и пол, да нема разлика во многу други работи. Едноставно да не претопат во една маса, безлична или не знам каква, како зомби да станеме, како не знам што. Тоа е нивната цел, за да многу полесно манипулираат со нас. Ова дури ќе го ставам во тој контекст, затоа што ова е проблем во последните 50 на години, од 20. и 21. век. Порано не било проблем. 22.15, значи реков. Грешка сум запишал. Да. 22.5, извинам, 15. Жената не смее да става врз себе машка облека и мажот не смее да се облекува во женски облеки. Кој го прави тоа, одвртен му е на Господа својот Бог. И реков, ова е, може во некои култури некаде, меѓутоа ова е светски проблем, значи, зборам за модерните земји, а тоа е тука и вовлечено, не случајно, во последните 50 години, од 60-тите, 50-тите, 70-тите, тука некаде години. Господ направил дистинкција и Господ сака да има дистинкција, а они сакаат да ја уништат таа дистинкција во секој поглед. Таа разлика, значи. Или сте забележале, може би има некој, ја бар сум видел на некој производи денеска, односно парталција, да кажам, облека, пишува унисекс. Што значи дека може било кој да го носи, значи тоа е прикладно и за едниот пол и за другиот пол и така натаму. Тоа е некоја цел која што тие се има да не постои разлика и пак е тоа со ниски намери, со намери кои што водат пак кон нечисто. Езекијел, го читавме тој стих, се извинувам, а Второ законие 25 глава. Второ законие 25. Тука сме некаде близко 25 глава од 13 до 16. Сега ќе една друга тема. Не носи двоен тег во торбата. Двоен тег во торбата. Поголем и помал. Во твојата куќа пак не држи двојна ефа. Поголема и помала. Тегот нека ти е потполн и точен. И ефата нека ти е потполна и точна, за да живееш долго во земјата која ти ја дава Господ твојот Бог. Па на Господа, на твојот Бог, му е одвртен оној кој го прави тоа, кој прави неправда. Зашто станува збор овде? Овде исто така е принцип кој што можеме да го опфатиме многу пошироко, значи, работи. Сте имале прилика, може би, да фатите некој на пазар како ве лаже со помал и поголем тек? Па тоа и како присутно. Јас не можам да заборавам во времето кое работевме со Атанас, значи тамо од 2005, 2006, 2007, значи со брат Атанас, човекот еден ден се гледаме и гледам дека не му беше нешто добро и ми вика, знаеш ли што ми се случи? Вика, отидов на Бит пазар, вообичаено, таму одам да си пазарувам, нели, по ефтини цени, конкуренција, она, и вика, купи, вика, од еден албанец, тамо, не знам, 300-400 грама ориви, и се тргам од тезгата, му плати и све, се тргам од тезгата и не ми е прв вика да купам, вика, ориви, вика, стално си купувам. Нешто ми се гледаше лесно тоа, вика, кесенцето е. Се враќам назад и сега се обидува, вика, да му објаснам дека се ово избесна. Него вика, он не, него тој друг, затоа што ги има повеќе, кога удрил патос. Почнале дури да го ритаат, па се нашал некој подобар тука, па новчаник му летнал на друга страна, не знам, па му го донеле новчаникот и некако се отргнал од тамо и вика, после не ми ни текна, века имаше страф и да отиде воопшто на Бит пазар. За
за било што. Значи, Господ сака поштеност. Господ сака искреност. Односно, ја би кажал малку пошироко. Господ сака кога имате аршин, да имате еднаков аршин. Не смеете да двоите. Знаете, денеска таа Европска унија, која што ете ни наметнува разни стандарди, под наводници, имајте како двојни аршини. Барем ние, како Македонија, знаеме и сме сведоци на тоа нешто. Не смее христијанинот да има двојни аршини, да двои. Па макар и во прашање да ти е, да, знам, иако нели, помил ти е синот или ќерката дома или било што од некој тамо, меѓутоа, сепак треба да се учиме на поштеност, треба да се учиме на исправност. Господ вика, се гади на неправда. Еве, во тој поглед, уште неколку стихови од мудриот Соломон во Пословици. Пословици. Единаесет. Лажната мерка гнасна е на Господа, а полната мерка му е угодна. 12.10. Пословици. Праведникот внимава и на животот на својот добиток. Ајде сега, грешка уште една. Добро, во тој поглед беше и тоа, не е битно. Да не е 20, само да видам. Добро. Како и да е. Господ сака поштеност. Да, ама не е 12.10, пошто како што гледам, не е во тој правец стихот. Ајде да не губиме време. Второ Законие 18 глава. Од 10 до 12. Обично не ми се случува овакви грешки да правам, но ете. И јас сум смртника, не сум компјутер. Кај тебе нека не се најде некој кој би ги гонел низ оган својот син или својата керка, кој би се бавел со гатање, чародејство, вражање и волшебништво. Никој кој би бајал, кој би повикувал духови и души на предците или кој би се обраќал на покојниците. Зошто му се гади на Господа секој што прави нешто такво, заради таквите одвратности нив и ги гонам. Нив и ги гони пред тебе Господ твојот Бог. Овде има исто тако фатено многу работи. Бајање, гатање, па денеска, па хороскопи, па што ти ја, не знам што се не. Чародејство, вражање, волшебништво. Имате разноразни денеска, како ги викаат, гледачи или не знам што. Па повикувачи на духови, на мртви, спиритизам. Тоа е гнасно во Божји очи. Бајачки, гатачки. Зборувавме, нели, од неодамна, како тоа гјаволот, дако зборувавме за Саул и неговата посета на вржалката во Ендор. Како тоа гјаволот може да предвиди дури и иднина, како тоа тој го прави, само за да измами, за да фати некој во својата мрежа. Тоа му е гнасно на Господа. Пословици 6 глава, повторно Пословици. Сега, сите овие работи што ги наредивме, може би не се некој проблем за нас и може би нашите аршини се тука некаде, со Божите. Ама еве сега тука имаме еден подолг текст, кој што многу добро не е познат, каде што Господ удира во тие духовни, така наречени греови, каде што, видите, како можеме да се најдеме. Што се друго е гнасно во Божји очи. Значи, некојаш погрешно ги читам и овие стихови. Значи, Пословици 6 глава, од 16 стих. Ке ви кажам и на што мислам погрешно. Вика, 6 нешта мрази Господ, а 7 се гнасни на неговата душа. Сум слушнал, некој велат, 6 први нешта ги мрази Господ, а таа 7 му е гнасна.
Не, речникот мислам јасен. 6 нешта мрази Господ, а 7 се гнасни. Господ набрал 7 овде. Сите му се гнасни. Со други збори. И што се тоа? Горделиви очи на прво место. Или во превод гордост. Зошто му е гнасна гордоста на Господ? Да, во ред, од таму потекнува се, нели? Почнува. Но знаете, горд човек, најтешко е да се спаси. А Господ сака, вложува секој можен напор за да може да спаси секој една душа. А со гордоста тешко. Лажлив јазик. И колку се проблеми направила лагата. И колку се проблеми прави. Пак почнувајќи од дјаволот, па навака, нели, таткото на лагата. Колку животи се уништени, колку можете едноставно да уништите животот на некој човек, репутацијата негова со тоа што ќе пуштите некои лажни гласови и така. Страшно. Да. 1/3 дури ангели да може да повлече по себе. Раце што пролеваат невина крв. Колку невина крв се лее по светот. И колку се пролева само заради некакви си цели, некакви си себични цели, на поединци, на групи, на владетели, така натаму. Срце што замислува грешни мисли. Замисли си христијанин и сега да седнете и да мислите, како во некоја, не знам, турска серија, чекај сега, што да направам, како да му вратам, како да оставам во стапица, да го тргнам од, не знам, од таа особа што јас ја сакам, или сега ви карикирам малко турска серија, или шпанска, што се е едно исто, скоро во сите, нели, на некој начин. Грешни мисли, тоа воопшто, иако од се од тука трга, значи тоа е посебно тешка борба, како што знае Зоран често пати да истакне, тоа е посебно тешка борба, но замислување на грешни мисли, тоа е гнасно во Божји очи. Но зашто итаат на зло, тоа едното па другото следи. Ке јас мислиш па иташ кон зло, без да воопшто размислиш што правиш. Лажен сведок кој шири лага, дури 2 пати ова се спомнува. Зошто можеби вели на почетокот 6 нешта мрази Господ, а 7 му се гнасни. Затоа што ова едното е како дуплирано. Значи лажен сведок што шири лага и лажлив јазик. Скоро исто е, не сепак. Скоро исто, но скоро исто. Да, така беше осуден и самиот Исус и многумина ги судат со лажни сведоци. И не знам ни како ќе поминеме и ние, посебно во последно време, кога нам ќе ни се суди, кога ние ќе бидеме на удар. И човек кој се раздори меѓу браќата. И ова е исто гнасно во Господови очи, еве денеска и пуката не водеше во тој правец. Единство, единство. Господ сака единство. Црквата е најсилна единствена кога е. Гјаволот се тресе пред единствените Христови браќи и сестри. Да, тоа е таа една листа која што ите како задира. Пословици 12.22, сега исто во тој контекст, уште неколку стиха само да нафрлеме тука, 12.22, пословици. Тоа е таа глава кај што не можев да го најдам претходниот стих, погрешка сум го запишал, добро. Одвртни му се на Господа лажливите усни, а му се мили кои што зборуваат вистина. Пословици 15.26. Омразени му се на Господа лошите мисли, а чистите зборови му се мили. Пословици 16.25. Некој... Неверојатно, ова со пословиците тотално се мутно, па и стихови. Добро, да не се задржуваме. Добро, кој е тој стих? Тој е пословици. Добро. И тој е убав, 11.20. Значи, одвратни му се на Господа нечестните во срцето,
а непорочните во патот му се благородни. Да, тоа е во поглед на она претходно што разборувавме, честноста. Крив суд, Пословици 17:15. Кој го оправдува виновникот и кој го осудува правиот, двајцата му се омразени на Господ. Одврат. Оној кој што го прави крив правиот или го прави прав кривиот, одврати му се на Господ. Каков е нашиот аршин, исто во овој поглед? Значи, размислувајте, како ние гледаме на работите. Дали може би сме под влијание на нештата околу нас, може би сме подклекнале на некои одредени нешта. Пословици 28:9. Сега навлегуваме малку во една друга сфера, кој што на почетокот се спомна. Пословици 28:9. Кој го отклонува своето уво, за да не го слуша законот, и неговата молитва е омразена, замислите. Вие го кршите законот, вие сте непослушни, а се молите, се утепувате, може би, молики сето тоа. И некојаш велебе, па може би како да само до таванот оди молитвата. Не само што не оди до таванот, дори не знам како да се изразам, меѓутоа стихот вели овде дека омразена му е на Господа таква молитва. Затоа е потребен, нели, и пост, како што велиме, и молитва, целата таа постапка, за да се очистиме, за да целосно му се предаваме на Господа, да тргнеме се што знаеме во животот дека не е во ред и што пречи во нашиот однос со Господа, тоаш молитвата ти биде благоугоден мирис за Господа. Пословици 15:8. Имал Соломон многу што да каже. Пословици 15:8. Жртвата на нечестниот му е омразена на Господа и мила му е молитвата на праведните. Ова и претходно во еден стих друг го спомнав, мислам дека во 5 Мојсија која читавме, дека не ја прифаќа Господ жртвата на нечестниот. Или дури ако таа жртва е и сомана, како што не треба да биде. Исаија 1 глава. Колку многу Господ зборува за вакви нешта, ќе се подсетиме на дел од нив. Исаја 1 глава, ова е силен речник овде кој што користи Исаја и кој што често пати знаеме да го цитираме. И е во поглед на она надворешна служба, надворешна побожност. 1 глава од 13 до 16 доволно да прочитаме, иако цел контекст е во тој правец. Прекратете да ми носите ништожни приноси, темјанот го замрзив, млади месечени, саботи, собори, не поднесувам празнувања и беззаконија. Вашите млади месечени, празници, ги мразам од сета душа, тешки ми се, не можам да ги поднесам. Кога ги ширите раците на молитва, јас ги одвраќам очите од вас, еве во контексти на претходниот стих. Само ги множите молитвите, јас не ве слушам. Раците ви се натопени во крв, измијте се и очистите се и така натаму и така натаму. Побожни, но надворешно побожни. Затоа фарисеизмот толку е силно осуден и нападнат од страната на Исуса. Гледаме тоа и во Новиот Завет. Да не читаме за тоа, меѓутоа, она што посебно е опасно за нас, но малку подосна, да спомнеме само Езекијел 8 глава и да видиме, ќе ја прочитам целата 8 глава во Езекијел, која што исто така актуелна и за нас и поготово ќе стане актуелна, затоа што после ударот, силниот удар на бракот и уништување на семејството и на сите оние семени вредности, ќе има силен удар врз саботата. Не дека немало до сега. Саботата и како е сгазена, меѓутоа посебно во последно време сме опоменати од Божиот пророк за последното време, сестра Елен Вајд, ќе биде топ тема. Езекијел 8 глава. Може и да прераскажеме. Има визија. Езекијел и Господ му открива што се случува во храмот. И му вели, таму кон север, на храмот, вика, се клањаат на први на идолот на љубомората,
па некој друг идол спомнува, ама чекај, уште погнасно нешто ќе ти покажам, и го внесува во храмот, и вели, преку еден процеп тамо на зидот се гледаат разноразни лазачи или не знам, животинки нацртани на зидот. Идолопоклонството. Како голем, како она што е, од кое што се гнаси Господ, како што веќе прочитавме. И ме поведе, вели, до вратата на дворот, 7 стих, а тоа е со пукнатината во зидот, ја оскокнеме, тоа веќе го кажав. 12 стих и ми рече, човечки сине, гледаш ли што во таа темнина права старешините на Израелевиот дом? Старешините, водачите, секој во својата насликана соба. И уште зборуваат, Господ не гледа, бидејќи Господ ја напушти земјата. И уште ми рече, а ќе видиш и полоши гнасоти што се прават тука. Што е тоа уште полошо? Погнасно. И ме поведе до вратата на Господовиот дом, што е свртена кон север, и ете таму седеа жени и го оплакуваат таму. И ми рече, гледаш ли, човечки сине, а ќе видиш и полоши гнасоти од ова. Дури полоши од ова има. И ме поведе во внатрешниот двор на Господовиот дом. Таму при влезот во Господовиот храм меѓу тремот и жртвеникот имаше околу 25 луѓе, свртени со плеќи кон Господовиот храм. А со лицето кон исток, и таму кон исток му се поклонуваа на сонцето. Го гледаш ли ти тоа, човечки сине? Малку ли се во јудиниот дом сите овие гнасоти што ги прават тука? Туку уште ми ја полнати земјата и со насилство и така натаму. Че рече некој, па кој се кланя денеска на сонцето? Па многу поголем дел од христијанскиот свет се кланя на сонцето. Почитувајќи ја неделата, нели? Тоа многу добро го знаеме. И тоа е како ќе биде актуелно. Вели во еден друг текст, сега ми текна, меѓутоа не знам каде е точно, вика, дури ни бакнеш, вика, ни вака да, како што знаеме да правиме кон сонцето или кон тие небески, тоа е исто страшно за Господ. Тоа нешто значи. А камо ли да се клањаш, да ги почитуваш како богове и така натаму. Како сега да ги поредам овие последни 2-3 стиха. Не мислев дека волку ќе трае, меѓутоа сепак верувам дека не е прежешко, не е како претходните делови, за да се трпиме уште малку. Гнасоти и се повеќе гнасоти ќе има. Не е ни чудно за оние кои што се одвоили од Господа одамна и некои што намерно му пркосат на Господа затоа што се во служба на сатаната, отворено. Готово мислам на владетели на овој свет и така. Не е ни чудно, но дали и како ние стоиме? И знаете зашто не е чудно? Затоа што сите тие гнасоти, знаете ли од кај потекнуваат? Која е мајката на гнасотиите? Што вели Откровение Јован? 17 глава Откровение. Вавилон. 17 глава Откровение за Вавилон. И новиот светски поредок, тие 10 цара, нели се спомнува, кои што ќе владеат, фала му на Господа еден час. Накратко ќе им даде малку да се порадуваат и... Да. Но да читаме од 3 до 5 стих. И ми одведе во духот во пустината и видов жена како седи на црвен звер кој беше полн со богохулни имени, имаше 7 глави и 10 рогови. Жената беше облечена во пурпурно и во црвено и украсена со злато и со скапоцени камења и со бисери, држејќи во својата рака златна чаша полна со гнасотија и нечистота од незиното блудство. Иако овде пред се ова се однесува ова чаша со гнасотија, се мисли на лажните науки. И ние веќе спомнавме меѓу другото и тоа, но не, Вавилон не е само тоа. Вавилон не е само отпаднатата црква, туку и отпаднатото општество воопшто. И сите оние општествени движења кои се случуваат во секој поглед. Сето тоа е Вавилон. А што во друга смисла значи Вавилон? Збрка. Па зарем не чувствувате дека има збрка и во нашето општество? И се пострашно ќе станува. Гнасоти, рушење на моралот,
Слушате и не ви се верува, луѓе, некојаш едноставно, како да го врегаат вашиот интелект. До таму се оди со некој размислување, со некои коментари и така натаму. Сето тоа е само подготовка на терен. На челото пак и беше напишено име, тајна големиот Вавилон, мајка на блудниците и на земните гнасоти. На се што е гнасно, се што е одвратно во Божи очи. И ја видов жената како се опива со крвта на светиите, со крвта на Исусовите сведоци и се зачудив многу кога ја видов. Тоа е истата таа мајка која што ќе војува против оние кои што го следат јагнето Христа, но Христос и јагнето ќе ги победи. Да не читаме таму до крајот на главата. И Откровение 21-27, ама тој ќе го оставам за последен стих. Она што мене највеќе ме секира, значи, видовме палета на стихови, каде што секој од нас може да се види дали нашите размислувања одат во правец на Божиите и како Бог гледа, дали ние така гледаме, дали сме на негова страна или пак сме почнале да штрчиме во некој поглед. Но она што мене највеќе ме секира е следново. Веста до Лаодикеја. Што гледаме таму? Таму не пишува гнасотија, никаде. Не се спомнува зборот. Но што значи 16 стих? Вака бидејќи си млак, нели претходно вели, да беше жежок или бар студен. А вака бидејќи си млак, не си ниту врел, ниту студен, ќе те изблувам од својата уста. Тоа го вели верниот сведок, тоа вели Господ. Што значи ова? Господ се гнаси. На Господа му е гадно да бидеме млаки. Ни така, ни така. До кога, како што вели Илија? Мора да признаеме дека сме млаки. Ако не бевме млаки, ако бевме жешки, па ние ќе викавме како Јован Крстител. Од што ќе ни беше страв? Па кај нас нема се уште никакви, така да кажам, закони и закончиња, кои што многу брзо ќе дојдат. Што тогаш ќе имаме сила да викаме? Па не знам, на оние на кои што ќе се спусти Духот Свети, нема ништо да ги спречи. Меѓутоа, ако ние денеска молчиме, премолчуваме, па што ќе биде утре, кога ќе има закони. И како што реков, кога ќе извадите Библија и ќе цитирате стих како оној налик во Левит 22, 18, 22 и 23, кога ќе кажете не бива маж да легне со маж како што се легнува со жена, со оглед на тоа како ни оди општеството, вас ќе ве прогласат за виновен затоа што тоа вие ширите говор на омрза, како што е тоа на запад веќе во некои земји. Неверојатно. Но натаму одиме. Млакоста е најголемиот проблем. Млакоста е најголемиот проблем. А сите ние треба да во својата клет да се молиме и да размислуваме каде тоа грешиме, што е проблемот со нас. Затоа што Евангелието е едно, точно, Евангелието треба да се проповеда, како што Павле го правил тоа. Тоа е првата ангелска вест. А што правиме со втората ангелска вест? Која што значи? Треба да објавиме падот на Вавилон, треба да кажеме кој е Вавилон, треба да ги објавиме тие гнасоти и така натаму и така натаму. И после нели жигот на зверот на крајот, неделата, односно конфликтот околу саботата, како што веќе кажеш. Наистина треба секој од нас да се преиспитува. Откровение 21-27 може би кажува се и е една одлична завршница на една ваква тема. И во него, во Ерусалим, во новиот град, вчера нешто се спомна околу некои градови, па се спомна, нели, во баш оваа смисла на гнасотија, Амстердам се спомна вчера. И што се има во Амстердам. И може би е привлечен да се видат некои, нели, убавени така градби или не знам, Виена, кажуваат дека е приубава и се гледа по слики, немал прилика да отидам, меѓутоа џабе е и Виена и не знам и сите од тие градови, ако не го посетите, ако не влезете во небесните Ерусалим, џабе. Таква убавина нема. Ама вели таму, во него нема да влезе ништо нечисто, ни оној кој прави нешто гнасно и лажно, туку само оние кои што се запишани во јагнетовата книга на живот. Нема место тамо за гнасоти,
Вавилон е местото на сутиите. Ерусалим е сосема спротивното. Вавилон е паднатото христијанство, паднатото општество, паднатите ангели, што сакате земете, се што е нечисто, а Ерусалим е дом на оние кои што ќе се очистат, а ќе се очистат само преку Христовата крв, нема друг начин. Нека му е слава на Господи, нека Господ не води по неговите стапки, да не отстапиме без оглед на јавно мнение и така натаму и сите оние бомбардирања кои што сме изложени посебно во последно време. Нека му е слава на Господа. Амин.